премиерот Заев јасно кажа дека е расположен да се сретне, нема никаков проблем, но се што е во однос на коректноста, во однос на подобрувањето на законското решение, се однесува во однос на Законот за јавното обвинителство, спремен е да седнеме доколку има нови идеи и предлози, без при тоа да имаме поминување на црвените линии кои што значат амнестија на криминалците и функционерите на ВМРО-ДПМНЕ, може да седнеме и да разговараме.